Добро вечер во емисијата 360 степени на Алсат. Еве ја најавата за содржините што ќе ги гледате вечерва. Дел од децата што летувале на охридските плажи добиле црвени пликови по телото. Предпоставувам дека се од фекали. Значи, дали работат пречистилите станици, дали не, значи, нешто не е во ред со водата. Сите води се со одлична класификација, значи се одлични. Сите овие тврдења не поттикнаа да истражиме како функционира колекторскиот систем и дали езерото е заштитено од фекалии. Од ден на ден се поголема темпирана бомба која што доколку не се започне со санирање набрзо и со нејзина рехабилитација, може да предизвикува хаварија. Но главната прочистителна станица личи на запуштен имот, обраснат во трева и со рогиосана опрема. Наместо да се прочистува, водата преку оваа огромна цевка уште пред станицата се излева нетретирана во Дрим. ВМРО ДПМН ја наметна приказната за приемна илјадници мигранти и бегалци во Македонија и таа комбинира со иницијативи за референдуми паралелно со локалните избори. Се шпекулира со бројка на 100.000 луѓе во Македонија. Е така што сосема можам да ја разберам реакцијата на граѓаните. Што ако на локалните референдуми мнозинството се изјасни позитивно за населување мигранти? Да, еве ние сакаме мигранти или бегалци или што и да е, ми кажеме добро, ама нема. Епа добро, супер. Значи устава референдумот 100.000 евра сте потрошиле и за што? За кое прашање? За нешто што не постои. Дали се законски одлуките на Обштинските совети за распишување референдуми за мигрантите? Обштините може да одлучуваат исклучиво за прашања кои што се во нивна надлежност. Кој треба да го има последниот збор? Инспекторатот за локална самоуправа или Државната изборна комисија? Зошто Рајнхард прибе и порачува на новата влада да не ги повторува грешките од минатото и една заробена држава да замени со друга? Драги Рашковски го ангажираше својот кум, Дејан Костиќ, како правен застапник на Генералниот секретаријат на владата. Излетена тема е. Толку многу кумови има на различни кумашини и кумашинки. Господине Заев, приберете се ги со работниците. Саботажа. Се надевам дека ова е доволна провокација за да останете со нас и по кратката пауза. Гледате 360 степени. Охрид, Струга и езерото се пред канализацијски колапс. Колекторот не само што не го покрива целото крајбрежје, туку и она што постои како систем е дотраено со недоволен капацитет и бара итна санација. Фекални и атмосферска вода честопати завршуваат во езерото наместо во колекторот. Тоа е порозен на многу места, но врв на нефункционалноста е централната прочистителна станица во Враниште. Таа повеќе подсетува на одамна заборавен и напуштен објект, отколку на клучна алка во системот за прибирање и прочистување на фекалните и атмосферските води од Охридскиот регион. Поради тоа, наместо чиста вода, во Црн Дрим се излева нетретирана фекална вода, која понатаму продолжува кон Глобочица и Дебарското езеро. Нефункционалноста на коректорскиот систем и последиците од таа состојба ги истражуваше Славица Филиповска. Охрид, најубавото од Македонија. Минатата година во него имало 840.000 ноќевања на туристи од целиот свет. Охридското езеро, меѓу најстарите во светот. УНЕСКО го заштити. А ние? За Охрид и Струга завршува уште една туристичка сезона. Двата града, викенд на селбите, камповите беа преполни. Туристите дојдоа и си заминаа. Некои ги затекнавме како се пакуваат со вакви спомени. Дел од децата што летувале на охридските плажи добиле црвени пликови по телото. Повеќето деца и ние постарите се исфрламе. На доктор кој одиме секогаш ни кажуваат дека тоа е од водата, а што е како е понатака ништо не знаеме, мислам немаме никакви други информации за водата. Значи претпоставувам дека се од фекалиите. Значи, дали работат пречистилите станици, дали не, значи, нешто не е во ред со водата. Нема што друго да биде. За да ги расчистат сомнежите, повеќе кампери и љубители на езерото се одлучиле да направат микробиолошка анализа за квалитетот на водата. Меѓу нив и Марко Трошановски,
кој иако побарал резултати за квалитетот на водата и за пиење и за капење, ги добил само за пиење. Резултатите што ги добивме во новиот правилник, усогласен со Европската регулатива, велат дека, според новиот правилник, велат дека нивото на загаденост на водата е поголемо во урбаните делови. Не е она слика за Охрид како вода, езеро кое што може да се пие каде и да влезете во него, она слика која што имаме ние како јавност. Напротив, повеќето урбанизирани делови имаат вода со понизок квалитет, кој што сепак е прифатлив, меѓутоа е минимално прифатлив од аспект на нивото на загаденост. Бактериите кои што ги најде, микробиолошката анализа која што ние ја нарачавме, се дефинитивно од фекална природа. Екипата на 360 степени ги затекна на терени лаборантите од Центарот за јавно здравје во Охрид, кои вршат тековни анализи на микробиолошкиот и хемискиот состав на водата. Сова, БПК-5 земаме, слободен кислород во вода. По една недела, директорот на Центарот Сашо Точко ни ги презентира резултатите добиени од 10 плажи. Од микробиолошкиот дел, значи, сите води се со одлична класификација, значи се одлични според соодветен правилник, законска регулатива, додека за водите кои што се работа со хемиска анализа, значи хемиската анализа покажа дека некои води имаат и втора класа, но сето тоа е во границите на дозволеното. Но ваквите резултати не се континуирани, додава Точко, кој напоменува дека колекторскиот систем за Охридското езеро не функционира најдобро, а дел од плажите работат со приватни дотраени пречистителни станици. Сме имале секакви инциденти, да кажам, испуштања на одредени нечистоти, посебно во делот на колекторскиот систем, онамо каде што пумпните станици или не работат, или се во дефект имаме, сме имале наназад години одредени нарушување на квалитетот на водата. Исто така имаме и до ден денес делот каде што реките се вливаат во Охридското езеро, тоа е кај Велгошка река, кај под делот на Грашница, кај градска плажа. Имаме дел реките Коселска и реките Сатеска. Од време на време знаат да покажат лош квалитет водите кои што се наоѓаат во непосредна близина на вливот на овие реки. Сите овие тврдења не поттикнаа да истражиме како функционира колекторскиот систем и дали езерото е заштитено од фекалии. Градот Охрид, околните села заедно со дел од Струга и регионот, 30 години го делат колекторскиот систем. Од Охридската страна тој започнува од селото Пештани, а од Струшката од селото Калишта. Завршува во финалната прочистителна станица во Враниште. Вкупната должина на колекторот е околу 30 километри. Системот пред 3 декади е граден за да може да поднесе капацитет од 120 до 180 илјади жители. Поголем дел од домакинствата преку пластични цевки од своите домови се приклучиле на примарниот колектор. Шахтите на колекторскиот систем се видливи на повеќе места долж Охридското крајбрежје, а фекалиите преку цевките се пренесуваат до 14-те пумпни станици, кои треба да ги транспортираат до финалната станица во Враниште. Во Враниште предвидено било да се врши сепарација на тешките метали и изметот и од станицата директно во Црн Дрим да се излева целосно прочистена вода. Но замислата како треба да функционира колекторскиот систем и неговата состојба по 30 години се во тотална спротивставеност. Ова го потврдиле двете студии на Јапонската агенција за меѓународна соработка JICA, со кои пред неколку години е направена целосна ревизија и план за реконструкција на системот. Ова се тие елементи, тие шахти, кои што всушност се дел од цевките кои што ја пренесуваат целата фекална вода. Заедно со јапонските експерти, студијата ја следел и Дејан Пановски, поранешен државен секретар во Министерството за животна средина, екоактивист и влюбеник во езерото. Пановски предупредува, Охрид и езерото се пред канализацијски колапс. Се она што се влече како вода по
целиот оној систем кој што е посебно под градот Охрид, на моменти е се повеќе и повеќе, од ден на ден се поголема темпирана бомба, која што доколку не се започне со санирање набрзо и со нејзина рехабилитација, може да предизвикува хаварија, а една хаварија на тој систем ќе предизвика хаварија и на квалитетот на водата на Охридското езеро, и тога сме завршиле со се она што ни е познато како вредност на Охрид и Охридското езеро. Јапонските експерти со робот ја снимиле внатрешноста на колекторскиот систем. На дел од фотографиите се забележува дотраеност на бетонските цевки, сраснати корења, несоодветни приклучоци, разни отпадоци, а најмногу влажни марамчиња. При првиот поголем дожд, дотраените цевки и секундарните шахти се прелеваат, пошто низ градот се шири неподнослива смрдеа, вели Пановски. Некои мештани, како на пример пензионерот Крсте од Пештани, никогаш и не се приклучиле на колекторскиот систем, поради имотно правни спорови и забрана од комшиите за копање во нивниот имот, па за чистење на приватните јами се снаоѓаат индивидуално. Ние 30 години живееме без колекторов дека, а комуналите, најскапите комунали и плативме ние пред 30 години, тоа значи општината нема никаков надзор. Се снаоѓаме ние, секоја куќа има јами, тонит водата во јамите, некваш кога ќе се наполнит, мораме трактори со пумпа да испразнет и така се крпим. Друг излаз нема. 360 степени ја помина рутата по која се протека колекторскиот систем. Дел од шахтите шират непријатна миризба покрај езерото, а дел се во визуелно добра состојба. Кај местноста Воска на градска плажа се забележува дека имало излевање на мешавина од фекални и атмосферски води директно во Охридското езеро. Пумпните станици пак делуваат како да се во фаза на распајање. Ова е пумпна станица во селото Подмолје меѓу Охрид и Струга, каде се влеваат дел од фекалните води од Охридскиот регион. Тука фекалните води преку пумпи треба да се пренесат до пречистителна станица, но во моментов забележавме дека од 4 пумпи работи само една. Влеговме и во централната пречистителна станица во Струшко Враниште, која е речиси во целосен застој. Последната пумпна станица, која е дел од централната прочистителна, воопшто не е во функција, па водата не може да стигне до базените за прочистување. Овде е предвидено да се случува одделување на талогот од водата, а потоа е незино хемиско третирање, така што водата целосно прочистена би се излевала во реката Црн Дрим. Но главната прочистителна станица личи на запуштен имот, обраснат во трева и сурогиосана опрема. Наместо да се прочистува, водата преку оваа огромна цевка уште пред станицата се излева нетретирана во Дрим. Сето ова му е добро познато и на раководството на меѓуопштинското предпријатие Проаква, задолжено за колекторскиот систем. Предпријатието тоне во долгови, а државниот ревизор констатирал и превработеност. Проаква едва и го одржува колекторот. Ова без задршка ни го потврди и техничкиот директор Сашо Сотировски. Можам да ви кажам дека ние вршиме само тековно одржување на колекторскиот систем и ништо повеќе. Односно, не можеме да извршиме повеќе од едно винклување, односно санација на еден електромотор или санација на еден редуктор, кој што би служел како спрек на систем за транспортирање на една пречистителна станица во текот на неколку месеци. Значи, во 6 месеци, ако санираме максимум 2 витла, бидејќи се со забот на времето дотрошени, односно амортизирани. Би упатил апел, значи до владата на Република Македонија, доколку е во можност и има слуг, да ни се обрати да извршиме комплетна ревизија, значи на колекторскиот систем, како би дошло до непречено одбивање на и функционирање на колекторскиот систем од Охрид, значи од источниот брег до западниот брег на Охридското езеро, како не би се десило еколошка катастрофа. Решение за проблемот понудиле јапонските експерти, но тоа би чинело најмалку 54 милиони евра. Пари за кои градоначалникот Никола Бакрачески вели дека општина Охрид ги нема. Токму поради финансискиот колапс, Бакрачески барал помош од две влади. Онаа со која раководеше неговата ВМРО ДПМН е, но и сега од новата, предводена од Зоран Заев. И ја знам каква е финансиската состојба на општина Охрид
И од прилика имам податоци за тоа како стои финансиската состава и во општина Струга. И двете општини немаат големи можности, маневарски можности за исплаќање на финансиски ресурси за ова намена. Наидовме на бидејќи разбирање од страна на представниците на владата на Република Македонија и ни дадоа уверување дека владата во наредниот период ќе се заложи за изнаоѓање на финансиски средства и можности да овој проблем се реши. Очекуваме, значи, тие заложби да вродат со плод. Бакрачевски е задоволен од се побогатите туристички сезони, но тој не верува дека таа бројка и бројните градби го обтоваруваат системот. Се надевам дека со овој број на градби кои што ги има Охрид и со овој број на туристи кои што се реализира во текот на една година, се уште нема опасност од преоптеретување на системот. Меѓутоа, повторно ќе кажам, физибилити студијата предвидува не само реконструкција и репарација на системот, туку и надградба, значи, како еден можен предиктор на идна, би рекол, на идно ширење на градовите Охрид и Струга. На брза реакција апелира и Пановски. Вели, решенијата ги даде јапонската експертиза, но доколку нивната реализација не започне веднаш, може да биде предоцна. Треба да се направи резервуар во местото Ставоска, која што ќе го обезбеди, значи, влезот на фекалната вода, односно невлегувањето на флекалната вода во колекторскиот систем, потоа ќе треба со една нова јапонска метода која што тие употребуваат да се обвие од внатрешната страна со пластичен пластифициран материјал секоја од цевките, приоритетно 14 км од системот, како да не би дошло повеќе до истекување на фекалната вода на непрописен начин, меѓутоа и до мешање со атмосферската. Значи, со тоа пластифицирање од внатрешна страна, која не бара нити копање, нити некаков проблем, ние ќе заштитиме огромен дел. Потоа влегуваме во една друга фаза, затоа што зборувам за период од 15 до 20 години на целосна рехабилитација. Доколку дојде до еколошка катастрофа, на езерото ќе му бидат потребни 70 години за да ја обнови водата по природен пат. Сакам да споделам една индијанска поговорка дека убавината на и посебноста на ова езеро не ја наследуваме од нашите предци, туку ја поземуваме од нашите деца и внуци. И така треба и да го третираме. Овде ќе направиме уште една пауза, а по неа наша тема е една од најжешките политички теми. Иницијативите за референдуми паралелно со локалните избори. Легалноста, оправданоста, можните злоупотреби сега и во иднина, ова се дел од аспектите што ги анализираме. Дали се законски одлуките на општинските совети за распишување референдуми за мигрантите? Обштините може да одлучуваат исклучиво за прашања кои што се во нивна надлежност. Чувствувам сигнали, расположение и мислам дека ако се правиме добро, ќе се отворат вратите едната година во контекст на почнувањето на преговори со ЕУ. Се враќаме со емисијата 360 степени. Одлуките на повеќе општински совети за организирање локални референдуми на кои граѓаните би се изјаснили дали се за населување и интеграција на мигранти во нивните општини, отвора низа не само политички, туку и правни прашања. Едно од нив е дали советите на општините имаат законско право да распишуваат локални референдуми за акти и одлуки на централната власт, како што е нацрт стратегијата за интеграција на мигранти и странци. Ова и другите правни дилеми се во ингеренција на најмалку две државни институции, Министерството за локална самоуправа и Државната изборна комисија. И двете кои се сместени во зградата на некогашната Нова Македонија во Скопје ги контактираше нашиот Александар Димитриевски. Кои се нивните одговори и како ќе се постават кон прашањето за одржување локални референдуми, ќе слушнеме малку подоцна во емисијата. Предходно, каква е состојбата на терен? И што е вистината околу стратегијата за мигрантите и странците? Од Петар Клинчарски. Винојук,
13. септември 2017 година. На само неколку чекори направени внатре во транзитниот центар Винојуг во Гевгелија, наведум се создава впечаток како никој да не живее, односно да не престојува тука. Како што може да се слушне, овде владее мртва тишина. Но каква е реалната состојба со импровизираните живеалишта и внатре мигрантите што живеат во нив, ќе дознаеме во следниве неколку минути. Пеколните температури на југот ги принудуваат мигрантите да се кријат во импровизираните живеалишта. Сенка бараат и нивните верни другари. Во центарот во моментот има 20 мигранти. Никој не планира да остане во Македонија. Едни сакаат да се вратат во Грција или Турција, други да продолжат кон Западна Европа. I want go to Greekland. After I go to Turkey, going to Germany, and I have proof in mother in Germany and family. Но не само сега, овде веќе со месеци центарот е речиси празен. Официјалните податоци за првата половина од годинава покажуваат дека на месечно ниво освен во јануари и февруари немало повеќе од 40 мигранти. Тивко е и на граничниот камен 59, кој ги дели Македонија и Грција и каде во ова време минатата година минуваа лјадници, бегалци и мигранти. Полицајците не можеа да се сетат кога последен пат забележале бегалци или мигранти како се обидуваат да влезат на македонска страна. Ништо не е поразлично и на северот на Македонија, во Табановце. И визуелно, и статистички. Во транзитниот центар престојуваат 14 мажи и еден малолетник. По затворањето на Балканската рута, и овде бројките се или стагнирачки, или во опаѓање. Според податоците на УНХЦР, од почетокот на 2017-та до крајот на август, 98 лица побарале азил во Македонија, од кои најголем дел ја напуштиле земјата пред да ја добијат одлуката за нивно барање. Ниту овие сирици кои престојуваат тука веќе еден месец, не планираат да се задржат долго. Бидне нертах шуја во Македонија, обадин немши, ала Србија. Србија, обадин ала Кроатија, Словенија, Италија. И кога Балканската рута беше отворена и преку неа проврвеа стотици илјади мигранти, но и сега кога е затворена, Македонија за нив е само транзитна зона. И овие малкумина ќе си заминат, без да знаат дека актуелната партиско-политичка битка во Македонија се води на нивен гръб. Со организирање референдуми за тоа дали да им се дозволи да се населат. Меѓу општините во кои ќе се спроведе референдум на локално ниво, е и Гевгелија. Пулсот на одешните жители, пред чии очи поминаа лјадници мигранти и речи си никој не остана, очукува различно. Ако некој ги сака да се и прифате мигрантите, нека се и прифате таму, нека се и носа таму кај што предлагаат. Зошто тука? Зошто во Велес? Зошто во Македонија? Детата е по улица, сета нема работа, некој треба да и рани тие мигранти да запослува. Зависи се од случајот. На кој му е нужно има да се приме, кој не е нужно да се врати. Тоа е измислица и пропаганда на опозицијата. Значи, нема ни мигранти, нема ни... нити има, нити ке дојдат. ВМРО ДПМН ја наметна приказната за прием на илјадници мигранти и бегалци во Македонија и таа кулминира со иницијативи за референдуми паралелно со локалните избори. Партијата инсистира на ставот дека предложената нацрт стратегија за интеграција на бегалци и странци 2017-2027 година предвидува масовно населување мигранти низ цела Македонија. Со измените што ги предлага Министерството за труд и социјална политика, тогаш ќе има олеснето доделување државјанство на овие лица, олеснето нивно сместување и изградба на цели
станови, населби, згради, понатаму нивно олеснат пристап до градинки, до училишта за сметка на граѓаните на Република Македонија, како и засилено вработување, а сведоци сме дека вработувањата и тоа како им се потребни на граѓаните на Република Македонија. Дали е оправдан стравот за населување бегалци и мигранти или станува збор за кампања во функција на подобар резултат за партијата на локалните избори? Ваква стратегија имаше и во периодот 2008-2015 година, додека на власт беше ВМРО-ДПМНЕ. И таа се занимаваше со прашањата за обезбедување домување за овие лица, нивна здравствена заштита, образование, вработување па се до добивање македонско државјанство. Покрај стратегијата, предходната власт донела уште еден документ, Резолуција за мигрантската политика во Македонија 2015-2020 година. И во него, заради интеграција на странците, се предвидува од домување до целосно прифаќање во обштеството. Во јануари 2015 година, Собранието ја изгласало резолуцијата со подршка на пратеничката група на ВМРО-ДПМНЕ. Председателот на Сдруженијето на млади правници Зоран Дранговски објаснува дека законската процедура оневозможува голем број на лица да добијат статус на азиланти или бегалци. Причината е што секое барање се разгледува индивидуално, а тој процес трае и до 2 години. Од независноста на Македонија до денес, само 38 лица добиле статус на бегалец. 22 се од косовската и од босанската бегалска криза, а останатите 16 од новите миграцијски движења. Бројот на лица под субсидиарна заштита, односно оние што не се признаени за бегалци, но им е признаено правото на азил во Македонија, е неколку стотици. Уште од 2009 година, откако стапи на сила стратегијата, во рамките на Министерството за Друг и социјална политика е формиран Центар за интеграција на бегалци и странци. Овој центар треба да им помогне на сите оние лица кои што имаат веќе статус во државата да ги остварат своите права, како од образование, вработување, социјална помош и така натаму. Во Македонија денес имаме ние 600 лица кои што ги уживаат веќе тие права. Тоа се лица кои што имаат статус на лица под субсидиарна заштита, претежно лица кои што се тука од време на косовската бегалска криза, и овие лица во изминативе неколку години, како и денес, ги уживаат правата, како од образование, здравствена заштита, социјална помош, имаат пристап до пазарот на труд и така натаму. Така што ова е веќе систем кој што функционира во Република Македонија. Министерката Мила Царовска тврди дека актуелната нацрт стратегија се однесува токму на лицата што се останати тука од косовската криза, а не на бегалците кои транзитираа преку Македонија. За овој проблем, вели Царовска, била свесна и предходната власт и затоа во 2012 година тогашниот министер Спиро Ристовски побарал од Обштина Сарај парцела за изградба на стамбена заедница, за да се сместат овие неколку стотици лица за кои се уште се плаќа кирија. Во новата стратегија исто се однесува за овие луѓе што уште не им е решено прашањето, уште од кога се дојдени во Македонија. Тие останале во Македонија, го регулирале својот статус тука. Дел од нив може да ќе се вратат на Косово, но дел ќе останат во Македонија. И ние согласно законот можеме да продолжиме да плаќаме кирија или можеме да изградиме стамбени. Но во моментов ниту се градат, ниту се бараат парцели, ниту ќе има, ниту има социјални станови на располагање, дали за нашите граѓани во Република Македонија, дали за оние кои што треба да ги заштитиме согласно закон, а се со регулиран престој во Македонија или бегалци, или оние под субсидиарна заштита. Лидерот на ВМРО-ДПМНЕ, Никола Груевски, самиот признава дека мигрантите не сакаат да останат во Македонија, но не и верува на владата, кога го кажува истото. Сите ние сочувствуваме со тие мигранти и сакаме да им помогнеме доколку поминуваат како транзит низ Македонија, а и тие не сака да се задржат во Македонија, затоа што бара земја која што е побогата и ќе им пружи подобри услови. Но намерата на владата за да се дозвори некаде, да прими огромен број на мигранти, се шпекулира со бројка на 100.000 луѓе во Македонија, е такво што сосема можам да ја разберам реакцијата на граѓаните, а најмногу можам да разберам тоа што не веруваат во единствениот аргумент што го кажува дека тоа било нереално. Царовска пак ја прашавме, што ако на локалните референдуми мнозинството се изјасни позитивно за населување мигранти, кои ги нема? Така ќе биде најголемиот абсурд кој ќе рече да, еве ние сакаме
мигранти или бегалци или што и да е, ние ги кажеме добро, ама нема. Епа добро, супер. Значи успеле референдумот, 100.000 евра сте потрошиле. И за што? За кое прашање? За нешто што не постои. Бегалците и мигрантите кај нас се бројат на прсти, а драматично е намален бројот и на нови пристигнувања во Грција. Според УНХЦР, во првата половина од 2017-та, споредено со истиот период лани, се евидентирани за 94% помалку новодојдени мигранти кај нашиот јужен сосед. Вака е на терен и ова се политичките разлики. Но има и правни, тие во основа се сведуваат на прашањето. Дали обштинските совети може да распишуваат референдуми за акти на централната власт? Дилема е и како би се организирало гласањето за референдумите на 15. октомври, кога ќе се одржи првиот круг од локалните избори. Рековме, двете надлежни институции се сместени во зградата на Нова Македонија во Скопје, ресорот Локална самоуправа и ДИК. Прашањата што се наметнуваат им ги постави Александар Димитриевски. Александар, што велат од Локална самоуправа? Васко, во Министерството за Локална самоуправа велат дека се уште не пресекле како ќе постапат. Во разговор, тоа ми го кажа заменик министерот за Локална самоуправа Дејан Павлески. Сепак Павлески напре остра разлика помеѓу неговиот став како политички функционер и ставот кој што допрва ќе треба да го изгради соодветната инспекција, односно Државниот инспекторат за Локална самоуправа. Бидејќи, само инспекторатот е оној орган кој што ќе може да пресече дали одлуките на обштините за распишување на референдуми се согласно законската одредба која што вели дека Советот може да распише референдум на локално ниво за прашања од негова надлежност, за кој со закон е овластен да одлучува. Што се друго, ми кажа заменик министерот, предлагам да слушнеме од интервјуто со него. Неприкосновено право на граѓанинот е правото на избор, по пат на избори, меѓутоа исто така загарантирано право на граѓанинот и со референдумот, и со законите е правото на референдум. И во таа смисла ние немаме дилема, значи правото на референдум е сосамо исправно и легално и легитимно, меѓутоа секогаш мора да се овозможи и правото на избор и правото на референдум соодветно да се третираат, односно да се даде можност на гласачите да бидат добро запознати и за кого гласаат, меѓутоа кога се однесуваат до референдумот, за кое прашање треба да се определат и да добијат соодветни информации од повеќе страни, нормално. Точно е дека самите совети донесува одлуки за распишување на референдум и во законот е третирано ова прашање кога може и на каков начин да се распише референдум од страна на Советот. Во таа смисла, Советите може да распишат референдум по прашања кои што се во надлежност на Обштината, односно на Советот. И останува прашањето институциите на системот да постапат согласно законите, односно да се провери дали она што го донеле советите како одлука се во согласно со законот или не се во согласно со законот. Бидејќи Министерството за локална самоуправа е надлежното министерство, дали веќе се вршат такви проверки и кога јавноста би можела да очекува некаква одлука? Министерството за локална самоуправа е надлежно за законот за локална самоуправа, меѓутоа во состав на Министерството за локална самоуправа постои посебен орган кој што е Државен инспекторат за локална самоуправа. Надлежност на Државниот инспекторат за локална самоуправа е токму тоа да ги проверува одлуките на советите и да носи соодветни решенија по истите. Во таа смисла инспекторатот од оние информации што ги имам јас чекаше да ги добие службените гласници на обштините, кои што до минатата недела не беа излезени, меѓутоа од последните информации што ги имаме дека тие се веќе излезени. Така што останува на инспекторатот, меѓутоа и на останатите органи на државата и институции да постапуваат по закон и да ценат какви одлуки треба да се носат. На кој точно мислите? Па мислам на институции кои што се надлежни по одредени закони, во конкретниот случај
Законот за референдуми и други облици на изјаснување на граѓаните е доведен во прашање, така што Државната изборна комисија секако би требала да завземе одреден став или во најмала рака да расправа по ова прашање, со цел јавноста да биде подобро запозната околу прашањето. Ако сепак биде дозволено одржување на овие референдуми, што во иднина би спречило други општини да распишат референдуми со кои што би суспендирале важење на членови или можеби и на цели закони, например законот за јазиците или да речеме законот за градење? Не, ја верувам во институциите дека ќе постапат согласно законите. Од она што го имаме разгледано, мислам дека ситуацијата е сосема јасна. Сакам да го повторам тука нашиот став дека апсолутно неприкосновено право на граѓанинот е на избори да го даде своето мислење, односно својот глас за своите народни избраници. Меѓутоа исто така, право е на граѓанинот да излезе на референдум. Меѓутоа, тие два процеси не би требало да се во колизија еден со друг, односно треба се даде шанса на граѓаните да бидат добро информирани за сите прашања. Александар, заменик министерот за локална самоуправа Павлески ја повикува и ДИК да се произнесе, иако станува збор за различен корпус на прашање. Да, и покрај ваквиот повик, сепак законите се чинат јасни дека примарната одлука ќе треба да ја донесе инспекторатот во рамките на Министерството за локална самоуправа. Со други зборови, под хипотетичка ситуација, доколку инспекторатот одлучи дека одлуките на советите за распишување на референдумите се легални, тогаш во тој случај навистина и не може да се очекува дека Државната изборна комисија ќе има моќ ниту пак надлежност да ја оспори правност, односно законитоста на референдумите кои што ги распишаа локалните самоуправи. Но сепак ова не е првпат Државната изборна комисија да биде повикана. Претходно тоа го направи ВМРО-ДПМН, но тие очекуваат спротивна ситуација. Државната изборна комисија да ги спроведе референдумите и воопшто да не размислува за нивната основаност или неоснованост. Државната изборна комисија не смее да си дозволи да подлегне под притисоците на СДС и неизена должност е да ги спроведе локалните референдуми за мигранти. Во спротивно, председателот на ДИК Чичаковски и сите членови кои ќе гласаат за таквата одлука кривично ќе одговараат. СДС ги контролира сите државни апарати и се обидува на секој начин да го спречи демократското право на граѓаните за спроведување на референдум за прашања кои ги засегаат. Александар, а кои се проблемите со кои се соочува Државната изборна комисија? Проблемите на Државната изборна комисија веројатно се повеќе од технички и од организацијски карактер. За пример, при локални избори, избирачките одбори бројат 5 лица, додека при локален референдум, избирачкиот одбор број 3 лица, што значи дека практично е невозможно една истана група на луѓе кои што ќе бидат на избирачкото место да го спроведуваат едниот и другиот процес. Но тука се јавува и втор проблем, а тоа е дека политичките партии немаат свои наблюдувачи на референдумското изјаснување, како што имаат свои наблюдувачи при изјаснувањето на граѓаните за локалните избори. Тоа веројатно подразбира дека двата процеса ќе треба да бидат одвоени во посебни простории. Дали Државната изборна комисија ќе најде толку многу простории во сите општини во кои што се очекува да има референдумско изјаснување, за сега е непознато и секако ќе биде голем предизвик за Државната изборна комисија. Како што реков, ова се само дилемите и за нив и ние прашавме во Државната изборна комисија уште во петокот. Но еве до денес немаме одговор. Сепак за очекување е дека ова е навистина еден жежок политички костен кој што секако ќе мора да се отвори во следните неколку дена. Студио. Благодарам, ова беше Александар Димитриевски. По блокот за локалните референдуми, за мигрантите и дилемите поврзани со темата, следува уште една кратка пауза. По неа ќе одиме во Њујорк, каде започнува Генералното собрание на Обединетите нации, кое на маргините редовно носи интересни настани и средби. Таму се и премиерот Заев и шефот на дипломатијата Димитров. Се враќаме наскоро. Зошто Рајнхард прибе и порачува на новата влада да не ги повторува грешките од минатото и една заробена држава да замени со друга. Македонија мора да ја извлече и да ја научи лекцијата од кризата, дека институциите не смеат да бидат приватизирани и партизирани.
Секоја година ова време Њујорк ги собира лидерите од светот на Генералното собрание на Обединетите нации, но и на низа паралелни собири и случувања. Таму е и премиерот Зоран Заев придружуван од министрите за надворешни работи и за диаспора Димитров и Адеми. Настаните ги следи екипа на 360 степени. Владимир Мирчевски во своето прво јавување од Њујорк за соговорник го има шефот на македонската дипломатија, кога покрај за активностите таму го прашува и за неколку други актуелни теми. Светската јавност е во исчекување какви пораки одовде од Њујорк ќе прати Доналд Трамп на неговото прво учество како претседател на САД на Генералното собрание на Обединетите нации. Ако до пред две седмици се очекуваше фокусот да биде на најавите за реформа на Обединетите нации во поефикасна организација, сега главни теми на предстојните дебати ќе бидат прашањето за севернокорејската нуклеарна програма, како и хуманитарната криза во Мјанмар. Но не е само Трамп првпат на ваков собир на светската организација. Тоа е случај и со новиот француски претседател Макрон, но и со генералниот секретар на Обединетите нации Гутиереш. И новата македонска влада за првпат се представува на ваков висок дипломатски собир. Премиерот Заев, како што објави на социјалните мрежи, имал кусо ракување со претседателот Трамп, кому му изразил поддршка за неговата иницијатива преку декларација да се подржат реформите што ги предложи генералниот секретар на Обединетите нации. Предвидени се учества на Заев на две панел дискусии, средби со високата представничка за надворешна и безбедносна политика на Унијата Федерика Могерини, еврокомесарот за проширување Јоханес Хан, неколку билатерални и регионални состаноци, како и средба со генералниот секретар Гутиереш, кој денеска се виде со грчкиот министер Кодзијас. Зборувале за прашањето за името. Шефот на грчката дипломатија по средбата изјави дека верува дека по локалните избори ќе се отвори можност за разговори за спорот, под услов, како што рече, да има справување со иредентизмот. Но евроатлантската перспектива на Македонија, освен од решавање на прашањето за името, зависи од реформите што на внатрешен план земјата треба да ги преземе. За ова повеќе разговарав со министерот за надворешни работи Никола Димитров. Министре, деновиве актуелен е новиот извештај на Рајнхард Прибе. Зошто Прибе чувствува потреба да прати порака до новата влада дека не треба да се појави нова криза во Македонија од типот една заробена држава, состојбена заробена држава, да биде замената со друга? Ние во основа, прво, прашањето веројатно е за него, можеме да шпекулираме на што мислел. Тој таа констатација споменува во параграфот 13 и после тоа зборува дека ќе има во блиска иднина тестови што ќе покажат во кој правец се движи Македонија. Можно е да мисли на потребата идниот јавен обвинител да биде вистина независен, да не добива политички наредби и сугестии од било која страна. Може би мисли на престојните реформи во безбедносните служби, во делот на прислушкувањето. Во секој случај, како политичка порака, ние како влада апсолутно се согласуваме со него. Македонија мора да ја извлече и да ја научи лекцијата од кризата, дека институциите не смеат да бидат приватизирани и партизирани. Во изминатите недели месеци имавте бројни средби со министри колеги пред се од Европската унија. Какви се перспективите на Македонија за отворање на пристапни преговори со унијата и конечно добивање покана за членство во НАТО? Во основа практично во 100 дена успеавме да направиме очигледен пресврт во тоа како се гледа на Македонија во светот и во контекст на Европската унија и во контекст на НАТО алијансата. Многу голем дел од старите пријатели се вратени, правиме нови пријатели. Мислам дека се надзира патот, мислам дека одговорноста за пропуштени шанси е најголема, дури и поголема од грешки или од погрешни политики. Наше е, после толку време чекање на станицата, да го фатиме возот. Јас сум оптимист и тоа се темели прво во однос на решителноста во контекст нова со Прибе што го разговаравме, да си ја завршиме работата дома. Второ, нашата криза даде лекција и на самата Европска унија и на институциите што ја водат, дека е многу тешко една држава да оди напред кога има затворени врати, кога нема перспектива. Така што чувствувам сигнали, расположение и мислам дека ако се правиме добро, ќе се отворат вратите идната година во контекст на почнувањето на преговори со ЕУ. И секако тука е она што го правиме со соседите, тоа што го направивме со Бугарија со договора за добро соседство и
чекорите што ги правиме за да стекнеме довреба со Грција. Своевремено Македонија пропушти така наречената агенда 2000. Сега е во најава една нова агенда која што на некој начин како да им овозможува или им гарантира на Црна Гора и на Србија дека ќе станат членки до 2025 година. Дали Македонија може да испушти уште една историска шанса? Ние не смееме веќе да си ги пропуштаме шансите. Изјавата на Јункер е убав сигнал за регионот. Истиот тој Јункер кој што имаше во неговиот првичен говор како председател на Европска комисија, практично еден ладен туш пушти за Балканот. Сега очигледно се евалуира мислењето и приодот на Брисел кон нашиот регион и ова е еден вид политичка порака. Мислиме на вас, вашето место е во Европа, дури имаме и временска рамка. Мораме да направиме се и имаме шанси, бидејќи на Македонија се гледа како на дури како на нова држава во основа од последната политичка промена. Мораме да направиме се да ги убедиме дека треба да го фатиме тој воз, заедно со Црна Гора, заедно со Србија. Во наредните 10 дена во рамките на Генералната асамблеја на Обединетите нации имате повеќе од 10 билатерални средби со министри колеги, но исто така и со представници, да кажеме, на американскиот стејт департмент, како што е подсекретарот за политички работи. Какви пореки очекувате од некои од најзначајните средби, меѓу кои што и со представникот на Вашингтон? Дел е представување на новото лице на Македонија, на новата ситуација, да речеме министер за надворешни на Канада. Јас би сакал и со нив да имаме едно убаво разбирање и голема поддршка, бидејќи Канада е земја која што инспирира и во демократскиот дел, и во економскиот дел. А дел ќе бидат пооперативни, размера на информации, до каде сме, градење заедничка стратегија, и така гледам и на средбата со Томас Шенон, подсекретарот за политички прашања во Стејт департментот. Благодарам. Благодарам. Ова беше првото јавување на Владимир Мирчевски од Њујорк. Многу повеќе в петок, кога подготвуваме специјално издание на 360 степени од Генералното собрание и од настаните на неговите маргини. Останете овде, затоа што до крајот на емисијата останува да ја видиме саботажата на Сречко Поповски. Робусната пропагандна машинерија која безпоговорно газеше по вистинат осмер довното добивала и погонско гориво со специјални адитиви. За комодитетот да им биде целосен, нестварно и лудо им се префрлани купишта пари, ама не за некој странец баш на нивната програма да види колку привлечна дестинација за вложување Македонија, туку за трајно да им ја одземат слободата и да си го купат молкот и лагата. Прашуваме, зошто биле платени милиони евра на македонски медиуми? На каков начин македонските медиуми можеле да привлечат странски инвестиции? Каде оделе тие пари? Кој се богате во тие пари? Сигурно не народот. Народот се пљачкал. Е, затоа победува ВМРО ДПМН. Секоја победа на крајот е склона кон неминовен поразот и ниједна не горела до зори. Но за да бидат тие достоинствени и победата и поразот, мора да се базираат на начела до кои очигледно никој нема намера да се придржува. Чувствителната јавност реагира бурно кога демократските постулати повторно стануваат жртви на традиционалната близкост. Драги Рашковски го ангажираше својот кум Дејан Костич како правен застапник на Генералниот секретаријат на владата, но и на неколку други институции. Излетена тема е. Значи, кумството е оваа држава. Толку многу кумови има на различни кумашини и кумашинки. Господине Заев, приберете се ги со работниците. Додека некој треба да се ги подсобере, друг кооптира личности на кои се обидел да им ја уништи кариерата и им се заканувал дека за нив единственото погодно место е таму, каде се ортаците би саделе компири. Подпирањето на нив е израз на очајната калкуланска потреба да се добие мандат плюс. Па од нив лично обвинетите за бандитизам и грабежи наеднаш стануваат добри домаќини и успешни стопанственици. Го гледа он од затвор, си вика, а ја градоначелник си станам. Шубаво ми тегна. Отакот се заглави. Отакот се заглави, јас си земав 90.000 евра. Сега уште градоначелник си станам. Штубава работа ова, еден од затвор,
еден градоначелник од ротација. Е, нема да може така во Могила. За општина Могила се извино, го предлагаме господинот Стефче Пивковски, познат стопанственик, честен и работлив човек со голем углед во општина Могила. Е, не може така. Таквите луѓе во Идризово, кај што им е местото. Но има и такви на кои можеби незаслужено им се пружа шанса, иако очигледно ја изневеруваат дадената доверба. Наместо санкција за непримерениот однос кон институцијата која ја изиграа за да направат поголемо салдо на својот политички кредибилитет, формалниот шеф со свештеничка поза е подготвен дури и авансно да даде прошка и да го врати изгубеното јагне во собствената паства. Ако Таравари не победи на локалните избори, вие ќе го вратите во владата како министер за здравство? Кој не заминал, на одмор ја. Не, добро. Да, ќе го врати. Јас немам намера да прифатам од него оставка, ако веќе тоа освен не инсистира. Ама добро, мене е ова што го споменавте сега за Таравари, јас го доживам како владата да е резервна клупа за евентуално неуспех на локалните избори. И на крајот, кога треба да се подлече црта, да се направи прецизна анализа и да се разграничи до каде е работата и како натаму. Предложивме на Европската комисија да се направи еволуција на сите проекти што се направени од 2005 година до денес. Така да таа еволуција ќе поштари околу 150.000 евра. Нема време за еволуција, особено не со евалуација. Се чека револуционерен исчекор. Заврши саботажата, завршува и 360 степени. Следете ни на нашата веб страница 360stepeni.mk на Facebook и Twitter. Благодарам што бевте со нас. Се гледаме, како што реков, петок во специјално издание од Генералното собрание на Обединетите нации во Њујорк. Пријатно!